Радоста со која што се исполнети новогодишните празници најмногу може да се забележи во детските очи и во нивните желби. По овој повод, невладината организација Биосфера од Битола традиционално организираше предновогодишен настан Дедо Мраз и децата. Биосфера во соработка со Зоолошката градина во Битола традиционално секоја година ја организира манифестацијата Дедо Мраз во Зоолошката градина. Целта е децата да им посакаат среќна Нова година на сите други деца, но и на животните, а исто така промоција на самата Зоолошка градина како алтернативен простор за организирање и реализација на културни настани. Многу сме среќни што ја промовираме и летно-зимската сцена, која што е во функција на ваков тип на настани. Дедо Мраз овој период им е најомилениот дедо на децата, кој им ги исполнува сите нивни барања, се разбира доколку во текот на целава оваа година биле мирни и умни. Пакетче. Какво пакетче? Со играчки. Играчки со куќа. Јас сакам фабрики со колички. Играчки со кола. Играчки со играчки. Играчки. Играчки со кукли. Играчки. Дечината беа многу паметни и затоа Дедо Мраз ќе му ги исполни сите желби и да продолжат да бидат паметни во наредната година. Ура! Овој предновогодишен настан на Биосфера е поддржан од Општина Битола, а реализиран со уште неколку невладини организации од градот.